почитуван министер Мустафа, почитувана заменик министерове на вода, ваши екселенции, учесници, останати присутни гости, почитувани припадници на специалните единици, почитувани представници на медиумите. Ми представува особена чест и задоволство да ви посакам топло добре дојде во име на Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија и лично да го искажам моето искрено задоволство за можноста тука пред вас да зборувам за една успешна приказна. Првата трилатерална показно-тактичка вежба на специјалните полициски единици на Република Северна Македонија, Република Албанија и Република Косово. Посебно сум горд што денес имаме можност да ја промовираме оваа заедничка активност која не води кон продлабочување на нашата соработка и преку која ќе пренесеме јасна порака за нашата недвосмислена определба за одржување на безбедноста и стабилноста во регионот. Би сакал да напоменам дека заедничката показна вежба на специјалните полициски единици на трите земји е најдобриот доказ дека земјите од регионот умеат да испратат вистинска порака за успешна регионална соработка. Ова иницијатива покаже дека заедно можеме да развиваме мрежа на соработка, да надоградуваме знаења, разменуваме искуства, да ги зајакнуваме стекнатите техники и вештини, како и нивната практична примена во текот на полициското работење, за полесно справување со најголемите предизвици од областта на безбедноста, а пренесувањето знаења и вештини е можеби една од најблагородните форми за нејзино истакнување. Почитувани колеги, почитувани присутни, успехот на секоја работа зависи од прецизно поставените приоритети и редоследот на преземени активности. За таа цел, дозволете ми да упатам голема благодарност до припадниците на единицата за специјални задачи на Република Северна Македонија за организирање на овој настан, како и на учесниците на специјалните единици на РНЕА на Република Албанија и специјалната единица за интервенции на Република Косово. Дозволете ми да изразам благодарност за несебичната поддршка во обуки и технички средства од ИЦИТА програмата при Амбасадата на Соединените Американски држави во Република Северна Македонија, но и до владата на Соединените Американски држави, што во изминатиот период беа преточени во конкретна и за наш можна значајна помош и поддршка, со надеж дека нашата досегашна соработка ќе продолжи во иднина. Уверен сум дека петдневната вежба ви овозможи продлабочување на знаењата и нивна перманентна пракса во понатамошниот развој, тимски дух и заедништво што го демонстриравте во текот на обуката. Како домаќини, горди сме на овој значаен сегмент од нашата заедничка соработка, која е дополнителна потврда на заложбите на владата на Македонија за промовирање на билатералната и регионалната соработка преку градење на пријателски и професионални односи со земјите од регионот, како и промовирање на методологиите и стандардите за полициско работење согласно европските стандарди. На крајот, дозволете ми да ви честитам и да ви посакам успех во вашите секојдневни професионални активности и воедно сакам да ги охрабрам полициските службеници на трите земји активно да придонесуваат за континуиран одржлив мир, безбедност и стабилност и промовирање на европските вредности. Ви благодарам на вниманието.